Дедо се знаел. Приказните живеат многу повеќе од најстарите луѓе. Во нив и во сеќавањата продолжуваат да живеат многумина луѓе што живееле во далечни одамнини. Да пуштиме стара, прастара приказна да не ги шепне своите сеќавања. Одамна, многу одамна во едно малечко планинско село живееше добриот старец Сезнаел. Тој знаеше се што може да се знае во тоа старо, прастаро време. Беше прочуен надалеку и на широко и почитан насекаде и од секого. Живееше тој долги години исполнети со добрина и работа. Кога веќе беше сосем остарен, дедо Сезнаел беше подгрбавен и кога одеше се подпираше на два стапа. Коса речиси немаше. Имаше уште некое бело, пребело влакно на душите и на тилот. Но со белите долги мустаци и со брадата што му допираше до појас, личеше на волшебник. Беше многу стар, 100 години и повеќе имаше, па очите не му гледаа добро и одвај ги разпознаваше луѓето. Живееше на крај село, во мало куќерче среде широк, од секаде убаво заграден двор. А во тој зелен широк двор кракаа стотици кокошки, гакаа гуски и дзунеа пчели и весело скокаа питоми зајаци. Дедо Сезнаел имаше и 2 кози. Друго ништо немаше, но со тоа што го имаше, живееше сосем добро. Приказнава, не памети како се викало селото. Се распрашував насекаде. Го слушав шепотот и на другите приказни. Барав по стари книги и записи, но ништо не открив. Јас би можел слободно да го именувам селото, да му најдам некое убаво име, но сакам да му останам верен на она што го раскажува старата приказна за дедо Сезнаел. Па го пренесувам само она што го кажува таа, а во неа се вели и ова. Селото имаше 30 на куќи и беше сместено на бладите падини на зелената планина. Над селото извираше бистро, полноводно поточе, кое во рамнината се претвораше во малечка брза река. Сосем близу под селото, низ изложената рамнина, поминуваше широк кираџиски пат. Понатаму приказната си споменува. Дедо Сезнаел беше прочуен надалеку и на широко и многу патници скршнуваа од широкиот кираџиски пат. Доаѓаа да го видат, а да се распрашаат за се што не знаеа, да му ги раскажат своите маки и јадови и да побараат совет од него, а дедо Сезнаел знаеше многу, зашто на млади години беше ја пропатувал целата земја. Беше научил се што може да се научи и беше видел се што може да се види. Ги имаше изодено и земјата на сончевиот изгрев, и земјата на сончевиот заод, па земјата на вечниот снег, царството на мракот, царството на соништата и каде ли уште не. Навечер, кога сонцето зајдуваше зад зелената планина, кога за тој ден и кираџиите веќе беа изврзале по патот, кога кокошките, гуските, зајаците и пчелите се смируваа, во дворот на дедо Сезнаел се собираа стари, млади и деца да ги слушаат неговите убави, преубави приказни. Тоа беа приказни низ кои тој го раскажуваше своето богато животно искуство. Ги опишуваше далечните земји. Од овие приказни, неговите слушачи можеа да научат многу нешта. Понекогаш, кога беше одморен и добро расположен, дедо Сезнаел раскажуваше толку привлечно да луѓето забораваа на спиење и ги разденуваше во неговиот двор. Така раскажува приказната за него, а немаме причина да се сомневаме дека сето тоа не е вистина. Приказната го кажува и ова. Дедо Сезнаел имаше и еден сосед по име Нако, а тој Нако имаше 12 годишен син со убаво име Вилем. И ете,
Приказната што ќе ја читате понатаму раскажува за детето Вилен, а дедо Сезнел се спомнува само овде-онде. Вилен беше добро дете. Ги слушаше мајка си и татко си. Работеше се што ќе му се речеше. Не знаеше ни збор да се спротистави за нешто. Беше, молчелив и повлечен во себе. Имаше тој помало сестриче црнокосо и убаво, по име Вино. Татко им беше сиромав и со тежок труд успеваше да ги прехрани своите деца. Тој се надеваше дека еден ден, орајќи својата нива, ќе ископа грне жолтици, па ќе купи убави нивје, убави лозија и ливади и за секогаш ќе ја фрли сиромаштијата од врат. Вилен многу сакаше да му помогне на својот сиромав татко, ама не знаеше како. Сиромаштијата, загриженоста на татко му, тагата во погледот на мајка му, мощне тежеа врз неговата чувствителна душа. Па затоа беше толку затворен и молчалив. И Вилен беше помеѓу оние што секоја вечер ги слушаа чудесните приказни на дедо Сезнел. Тој доаѓаше прв, а си одеше меѓу последните. Толку убаво знаеше да се занесе во приказните, па си представуваше дека чекори по незнани далечни патишта и краишта, голем, среќен, ослободен од сите грижи и теглило. А кога меѓу слушателите на дедо Сезнел немаше постари луѓе, ами само деца, Вилен се осмелуваше кротко да праша: дедо Сезнел, каде преспи во сонцето? Дедо Сезнел, што има зад зелената планина? И уште многу други прашања му упатуваше на мудриот старец. А дедо Сезнел ја разбираше неговата љубопитна душа, па тенко, натенко му раскажуваше. Една вечер, стариот Сезнел раскажуваше ваква приказна. Си бил некој сиромав човек, најсиромав на сиот свет. И ако имал нешто да облече, не било негово, а бил 5 пати поглоден од што сит. Среќата не го имала наум и никогаш не му помагала, иако тој работел деноноќно. Но еднаш човекот сонувал убав сон и му се сторило дека слуша некаков глас: ќе бидеш сиромав, се додека не појдеш до големата река. Таа река е далеку на исток, и кога одиш кон неа, не треба да ги броиш ни чекорите, ни деновите што ќе поминат. Кога ќе дојдеш до големата река, треба да го најдеш местото каде што ѕуницата пие вода, па да се напиеш и ти вода од реката во моментот кога пие и таа. Потоа, што ќе посакаш, ќе имаш. Само едно внимавај, не смееш да се натопиш во водата, зашто веднаш ќе се претвориш во некое животно. Ете, такви зборови слушал во сонот најсиромавиот човек на светот. Потоа се разбудил, но до утрото не склопил очи. Размислувал за сонот и чекал да се раздени. Само што се зазорило, само што првите петли го најавиле доаѓањето на новиот ден, човекот станал и тргнал на исток да ја бара големата река каде што ѕуницата пие вода. Не се знае колку чекори пречекорил, колку денови и ноќи оставил зад себе, додека стигнал на брегот на големата река. Бил преморен, ги исцедил од своето слабо тело и последните капки сила. Му се спиело, но не смел да заспие, зашто времето се наоблачило. Почнало да врне, а дзуницата чека негде зад облаците, да запре дождот, да се распукаат облаците и заедно со сончевите зраци да се спушти на реката. Врнело цел час. Кутриот човек се тресел од студ, мокар како глушец, но не смел да се засолни никаде, за да не ја испушти дзуницата. Најпосле дождот престанал. Облакот се распукал, а дзуницата, како некој шарен дијамантски гердан, се истегнала преку облаците и се спуштила во големата река.
го забуцала својот лак крај едната карпа, на 100 метри од човекот. Тој зарадуван се стрчал, скокнал на карпата што била малку внатре во реката и се наведнал да пие вода. Голтнал само 2 голтки и брзо прозборал: пари, многу пари. Во истиот миг сетил како џебовите му се полнат со жолтици, а торбата што ја носел преку рамо станува тешка, претешка. Човекот, ошумоглавен од радост, брзо направил еден чекор за да скокне од карпата. Но таа била лизгава, тој преморен и невнимателен, а торбата и џебовите тешки, па се лизнал и паднал во реката. Завчас се претворил во голем мустакле сом и нурнал длабоко во тињето. Жолтиците од џебовите му се растуриле по речното дно, а торбата, заедно со сите пари, паднала на дното. И ден денеска таа лежи закопана во тињето, а сомот досега или умрел од старост, или пак паднал во мрежата на некој рибар. Дедо Сезнел се протегна, си ја помазни келавата глава и рече: сум ја слушал оваа приказна одамна. Ми ја раскажуваше еден пријател крај брегот на една река. А тој ја слушал од дедо си, дедо му пак од својот дедо. Мощна стара приказна, но мора да има и вистина во неа. Веќе беше доцна. Месечината на половината рок дзиркаше од зад големата зелена планина, паѓајќи полека зад вишниот срт. Помалку и последниот месечински зрак згасна на темното небо. Луѓето се разотидоа по своите домови, но секи е со себе и необичната приказна. Вилен остана последен. Тој се доближи до дедо Сезнел и тивко праша: вистина ли е, дедо? Велат дека било вистина, дете, одговори дедо Сезнел. Па подпирајќи се на двата стапа, полека тргна кон својата куќичка на починок. Вилен долго време не можеше да заспие. Во ушите наметливо му беа зборовите: ако се напиеш од реката каде што пие зуницата, ќе имаш се што ќе посакаш. Пред очите му излегуваше торбата жолтици, што сега, покриена со тиња, лежи некаде на дното на големата река. Се вртеше лево-десно, но никако да заспие. Си мислеше на тоа што би посакал кога би се нашол на местото каде што зуницата пие вода. Првен ќе посакам еден убав коњ, со златна уста и седло од црма. Потоа убава куќа и тоа на врв зелена планина. Куќата да биде со златна стреја и широки одаи, украсени со злато и сребро. Таму ќе живееме татко ми, мајка ми, Вина и јас. Ќе посакам за сите убави облеки. Ќе седам во градината пред куќата, а крај мене ќе пеат славеи, ќе брмчат пчели, цвеќињата ќе шират празни миризби, а јас ќе се лулам на златна лулка. И занесена за своите пролетни размислувања, Вилен несетно заспа. Патот до големата река е долг. Првата виделина на денот веќе го осветлуваше небото. Зад источните планини сонцето го најавуваше своето црвено доаѓање. Селото уште беше во сон, кога Вилен со торбичето преку рамо се спушти удолу и излезе на широкиот кирачески пат. Се сврте кон сончевиот изгрев и зачекори на исток. Мислите му беа напред, кон големата река од која зуницата пие вода. Но срцето уште му беше дом, меѓу своите блиски и сакани. Кога стигна до мостот на крајелската брза бистра река, се запре и се сврте кон своето село. Првите сончеви зраци веќе ги осветлуваат црвените покриви на селото, кое оттука личеше на убава незаборавна слика. Му беше тешко што го напушта родното село, своите блиски, и очите му пливнаа во солзи.
Го крсто со својот поглед на селото од горе удолу, од лево надесно, па се сврте и со брзи чекори го помина мостот. Чувствуваше силна потреба уште еднаш да се сврти, уште еднаш да го прегрне со поглед своето мило село, но се плашеше да не се поколеба и да се врати, па забрза по широкиот кираџиски пат. Одеше цел ден, совладувајќи ја машки првата умора. По патот не сретна ни жива душа, како да беа изврале сите кираџии и ниеден не останал по широкиот кираџиски пат. А во вечерината, кога сонцето веќе заминуваше на спиење, за цртовите на Зеленската планина, Вилен застана на една височинка, ја спушти торбичката на земја и се сврте назад. Далеку зад себе издигаше завиткан во сиреќ, врвот на Зелената планина, подгрен од зајди сонцето. Тој изгледаше моќен и волшебно убав. Вилен стоеше загледан во планината. Таму негде, во синилото и моето село, прошепна натажено. Татко ми, мајка ми и сестричката Вина се грижат за мене, и од очите му потекоа солзи. Срцето го болеше што не им се јави, но ако им ја кажеше својата намера, тие немаше да го пуштат на тој долг, неизвесен пат. Ке се вратам и ке ве зарадувам, мили мои. Тивко изусти тој, па се наведна. Ја зеде торбичката и пак забрза по патот. Денот измина, а во близина нигде не се гледаше село или колиба каде што би можел да преспие. Уште не беше стемнето сосем, кога крај патот најде на едно изворче. Наоколу имаше изгазено сено, згаснати огнови што зборуваше дека на ова место често наќеваат кираџии што ноќта ќе ги затече на пат. Вилен се надеваше дека и вечерва тука ќе наминат некои задоцнети патници, па реши дека најзгодно тука да преноќи. Седна крај изворчето, извади од торбичето парчето црн ржен леп и сладко го гризна првото залаче. Парченцето што го скрши брзо му исчезна од раката, но тој веќе не посегна во торбичето по ново парче, зашто мораше да го штеди лебот. Се напи со дланка студена вода, па присобра суво сено и го распосла по стеблата на едно дрво. Легна врз сеното, ставајќи го торбичето под главата. Долго остана со отворени очи. Го слушаше шумолењето на лисијата, жуборот на изворчето. Слушаше некои таинствени шумови од кој протреперуваше, зашто се мислуваше дека се знаци на некаква опасност. Но премногу беше уморен, па и не сети кога заспа. Изутрината првиот сончев зрак го погали по лицето и го разбуди. Вилен стана, збунето разгледувајќи наоколу. Не можеше да се сети каде е и зошто е тука. Но полека се расуни и ги подреди во свеста сите доживувања од претходните денови. Се размрда малку, се измина изворчето и се чекори по широкиот кираџиски пат на исток, кон големата река. Патем среќаваше кираџии кои зачудено го гледаа детето што само чекори по патот. Вилен ги прашуваше за големата река, а тие креваа рамења, не знаејќи што да му одговорат. Еден од кираџиите, дали од љубопитство, дали од сожалување, се заинтересира за детето. Каде патуваш, малечо? Ја барам големата река. А што бараш на таа река? Колку што може накусо за да не губи време, Вилен му објасни. Потоа го замоли ако поминува под Зелената планина, да скршне низ неговото село, па на татко му и на дедо му се знаел да им каже дека и тој тргнал да ја барат зуницата што пие вода на големата река, за да не се грижат за него. Кираџијата му вети дека ќе им јави и му пожела добар пат. Напладне, уморен и изгладнет, Вилен запре крај едно воденице. Воденичарот, пристар човек со добродушно лице, бел од брашното од глава па до педи, седеше пред воденицата и нешто делкаше со секира. Добар ти ден, чичко воденичаре, го поздрави Вилен. Кој си ти? Праша воденичар.
Вилен седна на едно трупче покрај него, па откако со рака ја избриша потта од челото, му раскажа од каде е и каде оди. Потоа го праша дали знае да му каже како да дојде до големата река. Не знам, но сум чул. Има таква река, но колку време треба за да се стигне до неа, не знам. И ова рекиче што ми го врти вртилото, може би се влева во неа. Кога би знаело да збори, би ти кажал, рече воденичарот и се замисли. Помалку пак продолжи. Седи, одмори се, да те погледа малку. Ме потсеќаш на мојот ладе. На исти години стех, воздивна воденичарот. Што му се случило на твоето дете Чичко? Праша Вилен. Не знам. Еден ден тргна палавкото мој да види докаде стасуваат овие наши реки. Тргна и не се врати веќе. Јас не го пуштав, но не ме послуша. Избега и оттогаш го нема. Помина цела година, а од него ни трага, ни глас. Но јас го чекам, се надевам и верувам дека еден ден жив и здрав ќе ми се врати. Може би и тој ја бара негде големата река, рече тихо Вилен, па бркна во трубичето, извади тврд леп и почна да јаде. Си огладен лубаво, а? Со топлина во гласот го праша воденичарот. Гладен сум, одговори Вилен. Воденичарот стана, влезе во воденицата, а по минутка-две се врати носејќи цел леп и заструк со сирење. И јас сум гладен, рече, ке ручаме заедно. Лебот беше мек, пченичен, сирењето убаво, така што Вилен сладко се најаде. Лебот и сирењето што му преостанаа, воденичарот ги собра во торбичето на Вилен. Ке ти се најде, со празна торба не се оди напред. Вилен стана, топло заблагодари за ручекот, па си го продолжи својот пат. Во земјата на лошиот баул. По долго напорно патување, Вилен се најде на пат што водеше низ шума и не прилегаше на широкиот кирачиски пат. Не се сеќаваше кога скршнал од главниот пат и како, но си помисли дека можеби овој пат води напреку до главниот, па продолжи да оди по него. Беше приквечер кога стигна до една висока порта што го затвораше патот. На неа пишуваше: тука почнува земјата на Баул. Забрането минување на луѓе, животни и прелетување на птици. Ке тргнам лево и ќе го заобиколам високиот зид, си помисли Вилен и тргна покрај зидот, пробивајќи се низ грмушките. Кој знае колку одеше, а никакви знаци немаше дека зидот наскоро ќе заврши. Ке се вратам, ке тргнам десно и така ќе заобиколам земјата на Баул, си помисли и детето и колку што можеше брзо зачекори наназад. Но кога стигна повторно пред високата порта, веќе се стемнуваше. А Вилен веќе немаше ни сили, ни желба да се пробива низ грмушките и да се гребе низ бодликавите трња. Па седна на еден камен крај портата да здивне и да размисли. Темнината полека завиткуваше во непродзирна шамија се што беше наоколу. Само високата порта на чуден начин ги собираше последните трошки на дневното светло и зрачеше некаква морничава белина. Низ телото му поминаа трпки. Овде е страшно, си помисли и се стресе. Се обиде да стане, но нозете му подклекнуваа, како да беа оковани. Наоколу владееше чудна, злокопна тишина. Никаков звук, никаков знак на движење на живот. Вилен сети како срцето забрзано му првка, како на преплашено пиленце. Студени зрнца пот му го обсипаа челото. Ке се обидам да влезам низ портава. Може би таму има луѓе што ќе ме пуштат да преспием кај нив. Си помисли и со мака се исправи, се дотерави до тешката порта. Се потпре на неа и почна да удира со тупаници по дрвото. Дали од тоа што се налегна на портата, дали од некоја друга причина,
Портата бесшумно се подотвори и Вилен се повлече низ неа. Бавно тргна напред. Не се гледаше ништо и тој се буткаше од дрво во дрво, од грмушка в грмушка. Паѓаше, стануваше и пак упорно се тетераваше напред. Крај едно дрво падна и веќе немаше сила да продолжи напред. Го откачи торбичето, го стави под глава и легна. Лежеше така со отворени очи, со напрегнат слух, здрвен од страв. Ноќта немилосно криеше се околу него, а и гробната тишина го тераше да се ежави од страв. Му се чинеше дека во мракот го демнеат страшни чудовишта и чекаше некој да го зграби и да го раскине. Наеднаш, несвесно неговата рака го допре во џебот огниглото. Тој до овој момент и не беше свесен дека има огнило. Радосна мисла како искра му светна во главата. Ке запалам оган и ке разбијам се што е темно околу мракот. Освен тоа, и ке се стоплам. Палајки низ темнината, набра суви тревки, гранчиња, ги стави на купче, а потоа почна да сека со огнилото. Набргу, тратта се запали. Вилен го стави запаленото тратче во сувата трева и почна да дува. Но само што вивна весело пламенче, некој шушна зад него. Тој се сврте да види што е, но тој час осети силен удар по главата и престана да знае за себе. Прво што допре до неговата свест беше тапа и далечна болка во главата. Болката постепено се ближеше и се засилуваше. Тоа значеше дека свеста му се враќа. Вилен крена рака и ја допре до местото каде што болката беше најсилна. На прстите му останаа траги од засирена крв. Со свеста надојдоа и чувствата. Почна да го сеќава своето тело. Тешко, лабаво, како да не беше негово. Му се чинеше дека се го боли. Лежеше во некаква темна, мемлива визба. Некаде од високо, од една тесна продзирка се пробиваше светлина. Вилен полека размислуваше. Се сети за вчерашниот ден, за високата порта, за огнот што го палеше и најпосле за ненајдениот удар. Потоа не се сеќаваше за ништо, до часот на освестување. Визбата беше мрачна и задушлива. Каде ли су? Се чудеше Вилен. Се исправи полека на нозе и почна со рацете да ги испитува зидовите. Дојде до вратата и се обиде да ја отвори, но таа беше заклучена. Јас сум в затвор, промрморе и снемоштено седна на земја. Главата му бучеше, нозете го вртеа од умор, а усните му беа суви од жедност. Чувствуваше и глад. Го побара крај себе торбичето, но не го најде. Останало под дрвото каде што лежеше вчера вечер. Стана и со тупаници почна да удира по вратата. Жеден сум, пуштете ме, викаше тој. Но никој не одговараше. Вилен во очајот легна на земја и горко заплака. По некое време зад вратата се слушнаа тешки чекори. Потоа рецето крцна и вратата се отвори. Вилен се исправи. Некаков голем човек, многу голем, рече си Джин, стоеше на прагот. Кога малку се привикна на темнината, пречекори внатре. Го зграбчи Вилен како маче и го изнесе надвор. Вилен почна да се отима, но Джимот, кој имаше само едно око, другото му беше преврзано, го држеше здраво. Надвор беше ден. Столетни дрвја со своите листести гранки го засунуваа небото. Една поплочена патека водеше кон некоја угорница. Дрвјата на таа страна беа поретки и Вилен забележа висока куќа со многу прозорци, со многу шарени балкони и многу оджаци. Иако беше така изгиздена, оваа голема куќа сепак прилегаше на некаква тврдина. Едноокиот го носеше детето кон таа куќа.
влегоа во една подземна темна просторија. Од неа по широки скали влегоа во просторија со многу врати. Џинот го спушти Вилена на подот, ја отвори вратата што беше пред нив и го втурна внатре. Вилен се најде во широка, убаво осветлена соба, послана со мечкини кожи, украсена со еленски рогови и раскрилени орли. Дојде и поблизу, го пречека еден дебел, ни малку пријатен глас. Вилен дури тогаш забележа дека не е сам. Во еден агол од собата седеше човек каков што Вилен немаше никогаш виден, а и не посакал друг пат да види. Човекот седеше врз легло од мечкини кожи и пушеше да оголуле. На лицето му се гледаа големи страшни очи, што како остри сечила блескаа под рунтавите веки. Сиот беше зарастен во брада и мустаки, та и не личеше на човечко суштество, туку на нешто измислено. Беше облечен во скапоцени блескави кожи, а на главата носеше висока шубара од еленска кожа. "Што бараш овде, а?" викна човечиштето. На Вилен му се стори дека 300 грмотевици најанаш стрескаа. Толку му беше силен гласот. "Простете, ме донесоа." Одвај успеа да прошепне Вилен. Човекот стана. На Вилен му се чинеше дека пред себе гледа топола. Пречекори 2 пати со големите ножишта обуени во чизми. Од страшните очи му прскаа искри. Тој го зграбчи Вилен за јаката и го крена како перце до своето лице и згрма. "Те прашав, што бараш на мојава земја? Не ја прочита ли забраната на портата? Во моево царство не смее да влегува, а кој ќе влезе еднаш, никој никогаш не ќе може да излезе." Вилен се тресеше како лист на ветар. "Простете, не знаев. Јас само ја барам големата река. Заборави на се што си барал. Од денес, па додека се жив, ќе бидеш мој роб. Ако се обидеш да избегаш, те чека смрт." Страшниот човек само крцна со страшните заби и на вратата се појави едноокиот. Тој му пристапи на Вилен, го зграбчи и го изнесе од собата. Пред да излезат од куќата, едноокиот му ги врза очите и го поведе некаде. Сега, кога веќе не можеше да гледа каде оди и што се случува, Вилен се мачеше да чуе и да запамети се што прави едноокиот. Ги броеше и своите чекори. Не мина многу и дојдоа до некакви камени скали. Се спуштија по нив. Вилен изброја 10 скалила. Потоа слушна како џинот удира 3 пати со нога по некој камен. Се отвори врата. Влегоа низ неа. Едноокиот пак тропна 3 пати и вратата се затвори. Врвеа подолго низ некаков влажен и долг ходник. Кога стигнаа до неговиот крај, едноокиот пак чукна со ногата по нешто тврдо. Се отвори нова врата и тие се најдоа на чист воздух. Изминаа 100 чекори и едноокиот му ги одврза очите на Вилен. Се наоѓаа пред некаква зграда изградена од сив камен, студена по изглед и негостолюбива. Едноокиот ја отвори вратата и го воведе Вилен внатре. Во долгата, полумрачна просторија имаше полно деца. Едноокиот го остави тука и без збор си излезе. Ладе. Помина извесно време додека Вилен се привикна на полутемнината. Очекуваше дека некој од децата ќе се заинтересира за него, но сите тие лежеа на своите места, безволни, незаинтересирани. Најпосле, Вилен седна крај едно дете и прошепоти: "Жеден сум, имаш ли вода?" Детето молчејќи му подаде полно грне. Вилен се напи и се заблагодари. Детето не одговори. На Вилен му се стори дека тоа е немо. "Да си починам малку, па после ќе се распрашам каде сум," си помисли Вилен. Чувствуваше голем умор, па да заспие се склопчи на сламата што беше распослана под нив и се потруди да го фати дремка.
но не можеше. Неизвестноста го мачеше. Се сврте кон детето, го фати за рака и го праша: "Што работите тука?" "Шт!" прошепна детето и стави прст на устата. "Овде не смее да се зборува, веднаш ќе те натепаат." Вилен веќе не прашуваше. Почна да ја разгледува просторијата, низ малите прозорчиња смалени уште повеќе од дебелите решетки, одвај се пробиваше светлина. Прозорчињата беа поставени високо, така што преку нив не можеше да се гледа надвор. Зидовите беа камени, а по камењата блескаа на оскудната светлина илјадници трајги од полжави. Децата лежеа на своите легла, направени од суви треви, слама и папрат. Беа неподвижни и толку мирни, да секој би помислил дека оваа темна просторија е сосем сам. Вилен почувствува тежина во душата и за малку што не заплака наглас. Детето што беше до него го забележа тоа. Го тргна за рака и сосем тихо му прошепоти: "Легни и смири се, не плачи, инаку ќе те натепаат." Вилен легна ничком и си го скри лицето во рацете, стискајки се да не заплаче или да не извика. Низ главата му поминаа драги слики: убавото малечко село под зелената планина, брзата рекичка, милите родители и сестричето. Од тоа уште повеќе се растажи. Ќе избегам, повторуваше тој во себе, крцкајки немојкно со забите. Вечерта, кога децата вечераа, Вилен го праша детето: "Ке ми кажеш ли најпосле што правите тука? Како те викаат?" "Се викам Ладе, но што дека тука име не ти е потребно. Тука сум од пред 1 година. Луѓето на лошиот баул ме фатија и ме затворија. Заскитав една вечер на неговата земја и готово." "А зошто не бегаш?" праша Вилен. "Не се ни обидувам да бегам, зашто од тука ни пиле не може да излета. Секое утро не тераат на работа. Копаме, береме дрва, собираме плодови, пасеме стада, левеме нивје, работиме се што е за работа. Ова е само уште еден од многобројните чифлизи на лошиот баул. Тука работат само деца. Има и други чифлизи, но не знаеме каде се и што се работи на нив. Штом некое дете ќе ги натресне другите, го земаат и го носат на друго место. И никој од нив повеќе не се враќа тука." "Што ќе му е на тој баул толков имот?" праша Вилен. "Не знам. Се слуша дека е многу богат. Тој и неговите џинови кои му служат верно и живеат раскошно. Имаат се што може да се има. Со робовите се однесуваат мошне нечовечки. За мала непослушност тепаат со камшици и еден ден те оставаат без јадење. Храната е многу лоша. Даваат колку да се одржиме в живот. Многу е тешко." Заврши со тешка воздишка Ладе. "Па зошто не бегаш?" пак праша Вилен. "Ти реков дека тоа е невозможно," натажено одговори Ладе. "Треба да се обидеме. Јас мислам дека може да се успее. Кажи, ќе дојдеш ли со мене?" "Да размислам," рече Ладе. "Тоа значи дека се согласуваш," рече Вилен и му ја стисна раката. Потоа молкнаа. Во своите мисли секој веќе го обмислуваше бегство и ја сонуваше слободата. Утрото, уште пред зори, ги разбудија. Сите деца, едно преку друго, полетаа кон излезот. "Брзо, брзо! Ако останеме последни, нема да ни дадат ручек," рече Ладе, тегнејќи го Вилен за рака. Пред вратата стоеа неколци на џинови. Сите прилегаа еден на друг, како да беа близнаци. Тука беше и едноокиот кој нешто им наредуваше на другите. Џиновите држаа в раце дебели камшици направени од сплетена биволска кожа. Тие направија обрач околу децата, па плускајќи силно со комшиците во воздухот, ги потераа кон шумата да собираат дрва. Вилен одеше како и другите, но скришом фрлаше поглед лево и десно. Настојуваше да запамети се што ќе види.
Од убавата куќа што ја виде првиот ден или од некои други згради, немаше ни трага. Во далечината, зад шумата, а и од сите други страни се гледаа високи стрмни карпи. Тие прилегаа на камена ограда, која што можело да ја изгради човечка рака. Природата вакво нешто не би можела да создаде, а преку таа ограда не можеше да се избега. Друг излез од овој чифлик немаше, освен низ подземниот ходник, но него никој не го знаеше и затоа никој досега и не успеал да избега. Вечерта, кога преморени од дневната работа се вратија во темната просторија, Вилен му рече на ладата: од никаде не може да се избега, но јас ќе најдам излез. Ќе дојдеш ли со мене? Како ќе избегаме? Недоверливо праша Ладе. Ќе ти кажам кога се ќе биде готов, а сега спи и никому за тоа не зборчи. Неколку дни, секое утро и вечер кога ги тераа и ги враќаа од работа, Вилен се загледуваше во секоја грмушка, во секое дрво, во секој камен. Знаеше дека некаде мора да постојат траги што упатуваат и водат кон тунелот. Неколку пати вниманието му се задржа на едни густи грмушки. Во нив влегуваше одвој забележлива патека. Таа свршуваше во нив. Вилен представуваше дека во овие грмушки се наоѓа вратата за подземниот ходник. Уште некое време тој грижливо испитуваше наоколу, обмислувајќи и правејќи и неколку пати своите забележувања. Една вечер му рече на Ладе: утре вечер, кога ќе се враќаме на спиење, ќе се скриеме некаде во гората, а после е лесно, само никој да не разбере. Така и направија. Вечерта беше мрачна, како порачана за бегство. Тие лесно се одделија од другите деца, џиновите не ги сетија, а кога децата изврвеа и доволно се оддалечија, Вилен го фати Ладе за раката и го поведе кон грмушките. Јасно му даде знак дека не сме ништо ни да прашува, ниту да зборува. Во една грмушка се притаја и останаа да чекаат. Кога во чифликот се смири, една голема сенка се приближи кон грмушките. Како што претпоставуваше Вилен, тоа беше едноокиот џин. Тој сигурно одеше кај лошиот баул да го извести за работата на чифликот. На Вилен радосно му затупка срцето, значи не се излагал. Влезе во подземниот ходник, баш е тука. Џинот излезе од грмушките, помалку се слушаа 3 одмерени удари по камен. Потоа некаков мек шум и се смири. Бегалците, скриени во близината, слушаа се. Тие чекаа притајани уште некое време за да се уверат дека наоколу нема никој, а и да му дадат време на едноокиот да изврви низ ходникот. Потоа внимателно се провлекоа до грмушките каде што беше влезот. Вилен брзо го напика каменот по кој пред малку удираше џинот. Бркна во својот џеб и изведе парче борине што му го беше ставил во џебот пред 2-3 дена. Знаеше дека ќе му затреба. Чукна во дрвцето 3 пати по каменот. Скоро бесшумно земјата под нив се спушти за 3-4 метри и тие се најдоа во подземниот ходник. Не се гледаше ништо, па Вилен го извади огнилот. Секна 2-3 пати колку да видат кој правец се протега ходникот, па полека се покрај ѕидот тргнаа напред. По 10 минути им се чинеа како вечност. Бегалците дојдоа до крајот на ходникот. Вилен пак го извади боринчето и почна да чука по камењата на ѕидот. Излезната врата не се отвараше. Тогаш тој се послужи со огнилото. Но и тоа не беше доволно. Повторно почна да сека и ја запали борината, па кога светлината се разлеа низ темниот ходник, Вилен ги разгледа камењата што беа најблиску до влезот и се задржа кај еден. Само по него немаше мов, што значеше дека често го фаќаат човекови раце. Чукна 3 пати по него и пак така бесшумно се отвори вратата. Вилен го изгасна боринчето, го врати в џеб, па бргу истрча надвор.
Недалеку од ова место се црнееше големата куќа на лошиот баул. Ниеден прозорец не светеше. Од пред вратата се слушаше силно ркање. Тоа ноќниот стражар спиеше, за среќа на двајцата бегалци. Вилен и Ладе тихо ја заобиколија куќата. Најдоа едно патче и забрзаа по него. Одеа толку предпазливо што ни своите чекори не ги слушаа. Кога прилично се оддалечи од куќата, Вилен застана и со раката го задржа Ладе. "Стој!" прошепна тој. "Не знаеме каде одиме. Каде води овој пат?" Ни Ладе не знаеше. Па така стоеа двајцата загрижени, не знаејќи што треба да прават. А време за чекање немаа, зашто нивното бегство во секој момент можеше да биде откриено. Наеднаш стана посветло. Месечинското светло се разлеа по лисијата на дрвјата. Отпрво тоа ги сплаши децата, па тие скршнаа од патчето и се притаија во шумата. Облаците беа процепени и меѓу нив сосема тркалезно пловеше месечината. "Полна месечина," прошепна Вилен. "Значи таму е исток. Патчево по кое одиме ќе не одведе на запад." Вилен знаеше дека полна месечина секогаш се јавува на исток. Сега беше нешто пред полноќ, а месечината беше високо на небото. Но на Вилен не му беше тешко да одреди каде е исток, а каде е запад. Месечината уште еднаш се насмевна и пак се скри зад облаците. Низиното покажување беше вистинска среќа за бегалците. Сега знаеа каде треба да се движат. Продолжија по патеката. Портата беше далеку, а тие чувствуваа умор. Но за починка не смееа ни да помислат. Небото од исток почна да бледнее. Слабата виделина се разлеа по портата, а тоа има возможи да ја видат. Портата пред која веќе беа дојдени. На една клупа, близу до малечката дрвена куќичка, седеше џин со секира в рака. Сигурно беше стражар. Вилен и Ладе брзо се скрие во густекот. Застанаа и размислуваа што да прават. Ако бегството не им успее додека уште не се разденило убаво, ќе бидат изгубени. Камениот зид што го опишуваше имотот на лошиот баул беше висок и непременлив. Единствениот начин и можност беше портата. Но како да избегаат покрај стражарот? "Ќе го измамиме," шепна Вилен и тргна внатре во шумата. Ладе го следеше. На едно место, среде сува висок папрат, Вилен застана. Го извади огнулото, се наведна и сепна неколку пати. Го извади и боринчето, го стави до него и трет пат го раздува. Кога вивна малечко пламенче, го мушна боринчето во сувиот папрат. Па го фати Ладата за рака и веднаш се оддалечија од ова место. Се засолнаа зад едно дрво, но така што можат да гледаат што се случува кај портата. Пламенот вивна. Густ чад се распасла низ шумата. Огнот почна да пука, да искри и да се шири. Стражарот, кој мирно си седеше на клупата, одеднаш се вознемири. Рипна, почна да вика нешто и се стрча кон огнот. По него во куќичето истрча уште еден сонлив џин, па и тој се втурна кон огнот. "Сега, патот е отворен," рече Вилен, па двајцата брзо се затрчаа кон портата. Едниот џин беше уште близу, па ги забележа. Почна да вика нешто и се спушти да ги гони. Но тие веќе беа близу до портата. Го тргаа резето и ја отворија тешката порта и истрчаа надвор. Веднаш се нурнаа во густите грмушки што почнуваа лево и десно од портата и почнаа низ нив да се оддалечуваат од зидот. Слушаа како џинот вика по нив, па ги пребарува грмушките наоколу, но тие бргу се оддалечуваа. По 10 на 15 минути низ портата излегоа без брза потера, но ништо веќе не можеше да ги стигне бегалците. Тие сигурно чекореа на запад кон својата слобода. Долго одеа додека не дојдоа до еден крстопат. Тука ќе мора да се разделиме," рече Вилен. "Јас ќе скршнам по овој пат кон исток. Морам да ја пронајдам големата река. Ако сакаш, дојди со мене." "Благодарам, но јас морам на запад.
Сакам што поскоро да си го видам татко ми. Тој цела година е без мене и не знае што ми се случило и каде сум, рече Ладе. Чекај, да не е воденичар татко ти? Да, воденичар е. Имаме мала воденица на една брза бистра рекичка. Мислам дека треба цел ден да се оди па да се стигне до таму. Значи и ти си тој, радосно извика Вилен. А мене воопшто не ми текна до сега да те прашам кај си и кој си и од каде си. Оди си, татко ти те чека. И тој му раскаже на Ладе како поминал крај воденицата, како ручал со татко му и како овој многу тагува за него. Во очите на Ладе засветкаа солзи. Тој беше толку изненаден и возбуден од тоа што му го кажа Вилен, па не беше во состојба ни збор да изусти. Оди си со здравие, поздрави го татко ти и од мене, тој ме памети. Кога ќе се вратам, ќе поминам покрај вашата воденица, да се видиме, да се поприкажеме. Тие се простија. Вилен се сврте и тргна на исток кон големата река, а Ладе на запад кон својот татко. Зуницата пие. Вилен одеше десетини дни. Патот беше тежок и напорен. Но помачените денови поминати во земјата на лошиот Баул, Вилен се чувствуваше среќен, пресреќен. Попат се хранеше со диви плодови и со киселец. Еден овчар му даде малку лепи сирење, па тоа му беше единственото вистинско јадење за тие денови. Минуваше низ пуст, ретко населен крај, па и диви плодови среќаваше ретко. На 10-тиот ден вечерта стаса до брегот на една голема река. Таа идеше негде од север, а на ова место каде што Вилен излезе од неа, свртуваше кон исток. Беше широка, тивка, позлатена од сончеви зраци што се гасеа во незините води. Вилен тргна крај брегот надолу. Бараше место каде што ќе преспие, зашто нозете веќе не го држаа, толку многу беше уморен. Пред да се стемни, тој се запре за едно дебело, кутнато стебло и реши тука да преспие. Насобра папрат, си направи убаво меко легло, а потоа натрупа суви гранчиња, го извади огнилото и за минута-две разгоре убав оган. Пламенот го осветли големото гнило стебло и Вилен забележа дека тоа е начичкано со печурки, такви што често береше по дрвјата во својата зелена планина. Береше од нив, ги печеше на огнот и сладко јадеше. Му недостасуваше малку сол, па вечерата да му биде како вистинска гостја. Но беше презадоволен и од тоа што го имаше. Потоа натрупа врз огнот дебели дрвја да гори саноќ, зашто ноќе кај реките е студено. Легна врз топлото легло, па така сит и стоплен заспа. Кога ги отвори очите, веќе беше ден. Бавно се исправи и долго време не можеше да се сети каде е. Лево од него беше реката. Утринските сончеви зраци се капеа во неа. Јата ластовички кружеа над реките, сплетени во утринската игра на сончевите зраци и водата. Пред нозете му чадаше огинот, на кој последните гламји веќе се спепелуваа. Од реката невидливо лазеше по брегот лесна снежина. Па јас сум на големата река, си рече Вилен. Јас сум пред својата цел. Бавно тргна покрај реката. Беше одморен и добро расположен, зашто сметаше дека од сите патила останале зад него. Внимателно го разгледуваше брегот, барајќи го она место каде што во својата приказна опишуваше дето се знаел. Одеше така долго. Сонцето се накачи високо на небото. Печеше жестоко. Во воздухот се чувствуваше и лесна запурнина. Попладне можеби ќе врне, си мислеше Вилен, чекорејќи по брегот. По долгото одање се запре до една карпа што му го привлече вниманието. Таа почнуваше на копното, потоа стеснета и издолжена завлегуваше во водата. А на 3-4 чекори во брегот се покреваше и ширеше. Правеше малечко тркалезно островче во водата. Според раскажувањата на дедо Сезнаел,
Ова ќе е местото од каде што ѕуницата пие вода. Се е како што треба, уште таа да се покаже. Вилен застана на карпата. Сакаше да го види дното, каде според приказната на дедо Сезнел останало да лежи златото што го испуштил сиромавиот кој се претворил во сом. На местото беше длабоко и во водата тој го виде само својот лик. Вилен преплашен се тргна наназад. Што? Зар сум тоа јас? Невозможно! Пак се наведа над водата и пак го догледа истиот лик, кој му изгледаше туѓ и непознат. Сепак, тоа беше тој. Лицето му беше издолжено, црно и испиено од сонце и ветрови, а косата долга и бушава. Очите си беа тие, неговите, само во погледот имаше нешто позакоравено. Сум пораснал, сум се изменил, си помисли Вилен. Кога би си отишол сега дома, не ќе ме познаат. Потоа се врати на брегот и легна во меката трева. Ги стави рацете под главата и го пушти погледот по синото небо. Знаеше дека ѕуницата се јавува само по дожд, па затоа не ја очекуваше сега. Лесната запорност и припекот му даваа надеж дека по пладнето е можен дожд. Гледаше некое време кон реката, земајќи од нејзиното спокојство и за себе, но и тоа му здоде. Почувствува и глад, па реши да се погрижи за својот ручек. Како би каснал некоја риба. Во реката сигурно ги има многу, но како да ги фатам? Кога би имал јадица, кога би имал макар и едно игличе, би си направил јадица. Кога би имал, размислуваше Вилен и бараше по себе во турбичето, по џебовите, нешто што би можело да го употреби како јадица. Раката му се запре на ременот и радосна мисла го огреа. Ременот, еднаш скинат, беше заврзан со телче и ќе се обидам од него да направам кукичка. Го извади телчето, го изостри едниот крај и стави конец. Тоа му беше многу полесно. Го извади од својата кошула, која и онака веќе беше искината. Си одбра едно лесно стапче, ја врза јадицата за него, накопа црви во влажната земја и ја пушти кај брегот и се смести на карпата. Надена еден црв на куката и ја спушти во водата. Не поминаа ни неколку секунди, а рибата почна да јаде. Вилен ја драпнуваше доволно јадицата, но не можеше да закачи риба. Куката не беше доволно остра. Ништо, ќе чекам да лапне подлабоко, си помисли и пак зачека. По неколку неуспешни обиди, најпосле успеа да испрли на брегот едно крапче со средна големина. Продолжуваше и натаму упорно да лови, зашто тоа му причинуваше големо задоволство. За 1 или 2 часа успеа да измами уште 5-6 риби. За тој ден уловот задоволуваше. Вилен запали оган, ги спече рибите и се наруча богато, пребогато. Си остави 2 риби и за вечера, ги завитка во еден голем лист од лопат и ги прибра в джеб. Потоа легна на грб, ги стави рацете под главата и се загледа на исток. По пладнето, преку небото се навлекоа густи црни облаци. Над реката се стемни како да беше ноќ. Затрескаа грмотевици, молњи за миг и ја расекуваа темнината, а потоа крупни капки дожд почнаа да ја дупчат се уште мирната површина на реката. Дувна и ветар, и дождот наеднаш се засили. Вилен се засолни во едно шупливо дрво близу до брегот, со очи што не се одлепуваа од источниот дел на небото, зашто знаеше дека штом ќе престане дождот, ѕуницата ќе се појави на таа страна од небото. По извесно време, облаците и грмотевиците се свиткаа некаде на југ. На реката плисна златна сончевина. Росата засветка во тревата и во лисијата. Птиците што се беа скриле од лошото време, се разлетаа по околината, разгласувајќи ги своите весели песни. Вилен излезе од своето засолниште и само што погледа надолу по реката кон исток, радосно извика. Како голем лак на целата источна страна од небото беше го извиткала својот шарен грб ѕуницата.
Незиниот десен лак се губеше зад некои високи дрвја на десниот брег. Од таа страна беше и Вилен, па си помисли дека ѕуницата пие вода зад оние високи дрва и со сета сила се стрча кон тоа место. Но кога испотен и забивтан истрча под високите дрвја, остана зачуден. Ѕуницата пак беше на небото, но далеку на исток од местото на кое што се најде Вилен. Ме видела и се преместила, си рече детето, и пак се стрча. Не ја испушташе од очи. Тргаше колку што можеше се и појако. Паѓаше, па пак трчаше, а дзуницата му бегаше се понатаму кон исток, се понатаму. Како маѓепсан, како пленет од низините раскошни бои, Вилен не престануваше да трча. А дзуницата бегаше се подалеку и подалеку, додека сосем не се изгуби. Вилен просто се струпули на земја. Толку беше истоштен, освен тоа тешко, многу потешко му падна разорчувањето, шепотеше во очајаност. Ми избега. Се стемни, небото се расчисти, а по него кристално чисто заискрие со студена светлина и лјадници звезди. Водата на големата река личеше на огромна плажа во која се беа собрани на капење сите звезди, и небо, и земја, и вода. Се беше вплетено во чудна блескава игра. А како круна, на сето тоа роеви светулки ги палеа и гасеа своите фенерчиња, летајки во некои своји невидливи патеки. Од реката задува тихо, свежо ветренце. Вилен осети како студенило му го пробива телото. Одвај пронајде суви треви и суви гранчиња за да запали оган и да направи легло. Кога пламенот се извиши и весело зарипка, Вилен ги извади двете риби останати од ручекот. На брзина ги изеде и премора се свитка кај огненот. Другиот ден пак чекаше да се покаже дзуницата. По пладнето небото пак се наоблачи. Остри молњи како лути камшици фрескаа по небото. Дождот плисна како од ведро. Но Вилен не сакаше да се засолне на сушина, зашто дзуницата можеше да се појави секој миг и пак да избега како вчера. Не, денес тоа не смее да се случи. Макар до коски со разбушавена коса, тој стоеше на брегот на големата река и гледаше кон исток. По едно време, дождот престана и заедно со росните сончеви зраци на исток се покажа дзуницата, како раскошен лак извие над реката. Трите бои, црвена, сина и зелена, се гледаа многу појасно што вчера. И на Вилен му се стори дека дзуницата е многу поблису. Еј, таму, зад она ритче. Без двоумење, тој се затрча кон ритчето. Шлапајки со мокри нозе по локвите, се искачи на ритчето и изненада застана. Дзуницата беше изместена понатаму, уште понатаму. Морам да ја демнеам, инаку секогаш ќе ми бега, си рече Вилен и се затрча низ крајните грмушки. Малку понастрана од брегот се ширеше густата шума, толку густа што ни парче небо не се гледаше низ испреплетените гранки. Вилен навлезе помеѓу дрвјата, не престанувајќи да трча. Сакаше да ја заобиколи неусетно да ја се доближи од источната страна. Направи голем круг, криејќи се во шумата и излезе кај едни грмушки каде што беше ја видел дзуницата, спуштена во реката. Кога излезе од брегот, кога ги крена очите укоре, се фати за глава. Дзуницата ја немаше. Брко се сврте кон исток и пак ја виде. Предизвикувачки убава и блиска, како никогаш порано. Му се чинеше дека е само 100 чекори од него. Сега веќе разлужен и нестрплив, Вилен бесто се стрча кон брегот. Но дзуницата отстапуваше, се преместуваше се подалеку и подалеку, а на Вилен му се чинеше дека секој момент може да ја стигне, дека треба да вложи уште малку напори да ја оствари својата желба. Па трчаше, а дзуницата остануваше, па отстапуваше, додека сосем не исчезна. Премален од болка, несреќен како напуштено пиле, Вилен се фати за главата и падна во моќната трева. Дури сега почувствува страшен умор, како да држеше на плејки цел рит. Сите мускули и сите коски го болеа. Телото му гореше, а градите му се вдигаа како да не им недостигаше воздух. Знаеше дека треба нешто да превземе, да стане,
да се исуши некаде и да се стопли. Да јаде, но во своето опуштено тело не пронајде ни трошка сила. Не можеше да помодне ни прст, а камоли да се исправи на нозе. Остана да лежи така, со нејасни матни мисли во главата. Приквечер пак почна да врне и да трескаат грмотевици. Дождот удираше со бесна сила, а дрвјата се виткаа до земји, завивајќи и овкајќи под налетите на ветрот. А Вилен лежеше безчувствителен. Му се чинеше дека сето тоа што се случува околу него е некаков лош сон, некаква празна приказна одамна слушната. Тој си претпоставуваше дека е дома, каде топлата печка низ телото му се разлива пријатна топлина и му се чини дека задремува. Низ полуотворените очи ја гледа мајка си. Лицето ѝ осветлено од пламенот и огинот, кротко, мило, а во раката и фрчи вретеното, и пак го насетува некаде далеку од себе, плискањето на дождот, тресокот на грмежите, но тој е дома, покрај мајка си, покрај топлата печка и тоне во пријатен мек сон. Кај стариот рибар. Околу него се вртка некаков старец, дедо се знаел ли е? Не е ли? Многу личи на него. Само, зошто молчи? Зошто не ги раскажува своите убави возбудливи приказни? И зошто оди толку тихо? Што му е? Над него е таван со трски. Трски виѓе и порано, но таван од трски не. А и собата му изгледа необична. Чија ли е оваа куќа? Не е нивната. Ајде да си ја знаел, нема во својата куќа таван со трски. Не, тоа не е куќа. Тоа е некаква колиба. Само не може да се сети чија е и што бара тој во неа. Старецот нечујно се доближува до него. Се ведне и му става на челото нешто ладно. Зошто? Тој би сакал да праша што е тоа што му го лати челото и зошто е, но не може. Устата како да му е залепена, а очите му се затвараат. Исчезнуваат и таванот, и собата, и необичниот старец. Останува само мрак. Утредента, кога се разбуди, првата работа што му падна во очи, беше пак тој таван од трски. Се сети дека веќе го виде тој таван, но тој толку цврсто беше му се врежал во памтењето, но не знаеше кога. Дали пред 1 час или пред 1 година. На челото пак почувствува нешто мокро и студено, но сега тоа чувство беше многу појасно. А и старецот беше крај него и добродушно, охрабрувачки му се насмевнуваше. Вилен помисли дека сето тоа е сепак некој сон што се повторува. Крена рака до челото и со прстите допре мокра крпа. Не беше сон. Ја помести малку и другата и почувствува како таа рака се најде во друга, рапава, но топла рака. Тој погледна во старецот и одвај видливо се насмевна. И старецот го гледаше и му се смешкаше. Се наспали, синко? Кротко праша тој. Не, тоа не беше дедо се знаел. Овој добар старец имаше сосема поинаков глас. Каде сум? Одвај успеа да праша Вилен. Толку беше слаб неговиот глас, што и самиот одвај го слушна. Но старецот го разбра. Во мојата колиба, одговори старецот и лесно го погали по лицето. Зошто? Пак праша Вилен. Ке ти раскажам кога ќе биде време за тоа. Сега почивај, одмарај. Што станало со мене, дедо? Болен ли сум? Пак праша Вилен. Не си болен, само си преморен. Утре веќе ќе можеш да одиш. А ти, дедо, кој си? Рибар сум, чедо, одговори старецот. Ајде, одмори се. Другото утро, Вилен веќе седеше пред колибата на стариот рибар, а долу, на 50 на чекори од него, под сончевите зраци блескаше големата река. По брегот на колци се сушеа рибарските мрежи,
а малку подолу рибарско кајче. Вилен се топлеше на пријатните сончеви зраци и се сеќаваше и се стресе кога се сети на последниот ден кога ја гонеше до зуницата и кога мокар до коски падна на земјата. Потоа дали истиот ден или утрото, стариот рибар го беше пронашол во безсознание и го земал кај него да преноги во својата колиба. Вилен сакаше што побрзо да оздраве и да се врати во своето село. Тугината и страдањата што му ги наметнуваше таа веќе му беа дојдени преку глава. Сакаше да се смири во своето село, да се почувствува спокоен, макар и сиромав. Но се чувствуваше многу истоштен за да тргне на било каков пат. Вилен реши да си остане со стариот рибар се додека не се почувствува доволно силен и здрав за да може да се упати на запад. Старецот по цел ден беше долу на реката, а Вилен седеше пред колибата, одмараше и полека заздравуваше. Почна помалку да му помага на рибарот, да собира дрва за огин, да вари чорба од риби, но за некоја потешка работа уште не беше доволно силен. Еден ден, старецот му призна дека сериозно бил загрижен за него кога го пронашол и дека неколку денови лежал во колибата во длабока несвест. Тоа значеше дека претрпел тешка болест и му требаше подолго време да закрепне, а неговото присуство во колибата на стариот рибар беше и радосно и тешкотија. Мораше да работи за двајца, за неговите години тоа не беше лесно. Навечер се враќаше многу изморен. Не беше способен ни да вечера и право легнуваше да спие. Едно утро тој остана во постела и силна кашница му ги кинеше старешките гради. Рацете му се тресеа, стариот рибар падна тешко болен. Сега Вилен не се помрднуваше од неговата постела. Му правеше топла попара и студени крпи ставаше на неговото чело. Старецот често бладаше, зборуваше неразбирливи нешта. Еден ден Вилен седеше кај неговото легло. Старецот кажуваше нешто одвај, одлепувајќи ги своите усни. Вилен само разбра, не оставај ме, стар сум и сам сум, мило дете, остани. Овие испрекинати зборови се од Вилен и беа речени со болка и тага од неговиот старец. Со голема љубов беа кажани и пред тоа Вилен се чувствуваше силно приврзан кон големиот добар рибар. А сега, кога ги дозна неговата тага и неговата болка и големата желба, неговата љубов кон старецот стана цвет што не венее. Вилен ги вложуваше сите своји знаења, сета своја сила и љубов да му помогне на старецот да го оздрави. По 2 недели, жилавото тело на стариот рибар ја победи болеста. Тој почна да се чувствува подобро, се хранеше подобро и стануваше се подобро и подобро расположен. Ја победи в смртта, велеше тој. Но уште не можеше да стане, беше многу ослабен. Во колибата веќе снемуваше храна и требаше да се работи, а стариот рибар се уште не можеше да стане. Вилен се почесто слегуваше на реката со јадицата, успеваше да фати по некоја риба колку за чорба. Но тоа не беше доволно. Требаше да се јади и друга храна. Едно утро тој слезе на реката. Беше решен да си ја обиде среќата со мрежата, но никогаш порано не фатил мрежа со рака. Но бидејќи го гледаше како тоа го прави старецот, веруваше дека и тој ќе успее да фати риба. Со кајакот тој се движеше покрај брегот и полека ја спушташе тешката мрежа. Не беше лесно, но до вечерта успеа да фати доста риба. Одвои нешто за себе и за старецот, а со другата риба се спушти со кајакот по реката до блиското градче и ја продаде на пазарот. Зеде некоја пара, се врати и го зарадува стариот рибар. Вилен беше среќен, пресреќен, зашто можеше да печели и за себе и за старецот. Сега веќе секој ден одеше на реката. Сам го учеше и го совладуваше тешкиот рибарски занает, но и го засака. Старецот по некое време оздраве. Сега двајцата одеа да ловат.
Така им беше полесно и повесело. Деновите поминуваа во пријатна заедничка работа. Вилем сосем се соживеа со старецот, па иако понекогаш посакуваше да си замине, не можеше толку лесно да се реши. Му беше жал. А стариот рибар се радуваше како дете. Може би година, а може би и две, Вилен остана со старецот. Убаво го научи рибарскиот занает, па заедно со старецот вадеа полни мрежи риба. Секој втор ден ја носеа уловената риба во градот на брегот од големата река и ја продаваа за убави пари. Но денот на нивната разделба сепак дојде. Вилен веќе чувствуваше болна тага за своето родно село, за своите блиски. Еден ден се прости со стариот рибар и тргна да го бара своето село. На разделбата си беа поделиле се што заработиле заедно. Со тоа Вилен можеше да ги израдува своите сиромашни родители и да им ја направи староста посреќна. Се разделија со старецот со надеж дека пак ќе се видат и ќе проживеат уште некој ден во убав заеднички живот и работа. Вилен си замина, а старецот долго време стоеше и му мафташе со раката. Солзи му течеа како на мало дете. За дуницата веќе Вилен не сакаше ни да мисли. Во заедничкиот живот со старецот, во кој израсна, свати многу нешта. Тој разбра нешто најважно. Среќата и богатството се споделуваат само со труд. По пат си купи убав коњ, таков како што постоеше во неговите убави детски желби. По неколку неделно патување се најде кај воденицата на малата рекичка и ги пронајде Ладе и татко му. Ладе беше израснат во големо и убаво момче, а татко му, иако подостарен, се уште беше весел и работлив човек. За сите тројца, оваа средба беше најубава радост, најубаво доживување. Вилен остана кај нив цели 3 дена. Ги обновуваа своите доживувања. Ги замислуваа своите повторни враќања во земјата на лошиот бау, но не како робови, туку како јунаци што ќе ги ослободат сите заробени несреќници. Мислам дека сме должни да им помогнеме, решително рече Вилен. Тоа е и моја желба и ќе најдеме начин и сила да ги ослободиме, рече Ладе. Ќе тргнеме, рече Вилен, но јас првен ќе морам да ги видам моите родители, сестра ми и милото мое село. Толку години сум одделен од се што ми е најмило. Потоа тој се поздрави од своите добри пријатели и си тргна. По 3-4 дена се најде во своето село. Татко му, мајка му и Вина, која сега беше убава мома, плачеа од среќа и радост. Мислеа дека тој некаде загинал и никогаш нема да го видат. Нивната среќа не можеше со ништо да се измери. Целото село се радуваше кога се разнесте веста дека се вратил Вилен. Само дедо Сезнел не можеше да се радува, зашто пред 1 година си беше заминал од овој свет. Приказнава што ја прочитавте, го памети уште ова. Вилен остана да живее во селото. Беше почитуван од сите, зашто беше добар, умен и секому му помагаше. Неговата добрина се рачуна секаде и многу луѓе доаѓаа да бараат совети и помош од него. Ете, ова е крајот на оваа приказна. Таа толку знае за доброто дете Вилен, за дедо Сезнел, за добриот рибар и за лошиот баул. Јас го запишав сето тоа што останало од сеќавањата на приказната. А сега, секогаш кога ќе видам Дзуница, пред очите ми е приказната за доброто дете Вилен и се прашувам, дали тој и Ладе успеале да ги ослободат робовите на лошиот баул. Јас верувам дека ги ослободиле. Ми интересира и тоа дали Вилен некогаш се вратил кај стариот рибар, да помине уште некој заеднички убав ден. Верувам, иако немам разбрано, дека се вратил. Вилен не можел да го заборави своето ветување. Од приказната не разбрав како се викало селото. Тоа можело постои денес, но сигурно се вика поинаку. И Зелената планина може би има друго име,
Може би се вика Шарпланина или Плачковица. Може би, а и големата река сигурно постои. Но има многу големи реки и не можам да знам точно за која река се мисли во приказната. И ета така било и така останало во приказната. А може би и сето ова може би е вистина.